Со акција за расчистување на околината на фабриката за вода, Општина Кочани ќе им се придружи на уште 50-тина поголеми општини во државата, кои ќе реализираат кампањата «Македонија без отпад 2013-та». Оваа локација е една од најзагадените во околината на градот и наместо дозволеното исфрлање на земја и градежен шут, граѓаните често ја користат како дива депонија за друг комунален отпад. Екоакцијата се реализира во соработка со Асоциацијата за чиста животна средина «Ајде Македонија». Според известувањето од организаторот, целта на кампањата е да се потикне граѓанскиот активизам и да се развие свеста и навиките кај сите граѓани за правилното управување со отпадот. Главниот акцент е ставен на собирање и правилно одложување на отпадот на одредени локации. Со оваа активност, граѓаните на Општина Кочани се вклучуваат во глобалната акција, што официјално е поддржана од Европскиот парламент, а годинава се одвива во 107 земји. На минатогодишната акција «Македонија без отпад» собрани беа 60.000 метри кубни отпад на околу 340 локации во 54 општини. Лани се чистеа диви депонии, одложен отпад на несоодветни места, а учество земаа над 55.000 пријавени волонтери. Акцијата во Кочани ќе започне в сабота во 8 часот, а алатот за расчистување го обезбедува комуналното претпријатие «Водовод».